Зборуваме за женскиот фудбал. Може ли јас да најавам? Ајде. Ќе ме пуштиш? Ајде. Добре, одлично. Млади фудбалерки од Централна и Источна Европа се надпреваруваа на турнир во Скопје. Домакин на спортската средба беше меѓународната образовна институција Нова, која учествуваше со своја екипа и ги бранеше македонските бои. Инаку во земјава се најдоа тимови од Белград, Србија, Софија, Бугарија, Киев, Украина, Рига, Латвија и Хелсинки, так. Финска. Го имаме Александар Истовски во студиото на Утринска на Телба. Здраво, Александар, и добре ни дојде. Ние после ајште еднаш поздравете се вака официјално. Таков е редот. Како дојдовте, Александар, до идеја да се случи женски фудбал? Прво, благодарам за поканата да бидам тука и може да станели да презентираме овој настан на вашите гледачи. Кога Нова постана членка на асоцијацијата CEESA пред 8 години, станавме дел од еден организиран систем на надпревари, како за средношколци, така и за основци. И значи, една од активностите беше женскиот фудбал. Морам да признам дека на почетокот немаше голем интерес кај нашите ученички да бидат дел нели од женскиот фудбалски тим. Меѓутоа како нели се отслучува на преварите и година во година се повеќе и повеќе имаше девојчиња заинтересирани. И така оваа година кога ние бевме домакини на тој надпревар, моравме да бираме помеѓу 20-22-3 девојчиња да избереме всушност тим кој што ќе се надпреварува. Така да се наоѓаат девојчиња за фудбал или? Па знаете, јас мислам дека се менува мислењето дека фудбалот е само за машките. Аха. Зборувам барем за популацијата која што е во Нова, нели? Не би бил слободен да го зборам тоа во името на другите девојчиња. Меѓутоа кај нас навистина има интерес за фудбалот и успеваме да организираме сезона на тренинзи, значи од септември до ноември, и да имаме околу 20-22 девојчиња кои што ќе доаѓаат да тренираат. Одлично. Колку е поразличен женскиот фудбал од машкиот фудбал со оглед на тоа дека нели девојчињата во сам старт се некако пограциозни и пофини? Да, со тоа што се пограциозни и пофини не значи дека се помалку детерминирани да победат. Апсолутно. Желбата е Абсолютно. Таму, желбата е таму. Јас сум тренирал и машки и женски тимови, и кај женските малку е поразлично, не велам ни подобро ни полошо, меѓутоа поразлично. Нивниот пристап кон самиот надпревар и тренинг. Интересно искуство во секој случај. Значи, постигнавте ли некаков резултат? Ние ја покажавме го покажавме медалот додека зборуваше ти. Како Нова се пласираше во целава во целиот овој меѓународен. Овој пат Нова не успеа да влезе меѓу трите најдобри, да кажам, екипи. Меѓутоа ние успехот не секогаш го мериме према нели бројот на медали освоени или трофеот. За голем дел од ученичките кои што самиот успех е дека воопшто беа дел од тој турнир, беа во допир со фудбал, беа во допир со тоа што значи еден турнир, нели спортски, беа во допир со во контакт со деца на нивна возраст од повеќе од 20 различни националности кои што доаѓаат овде во меѓународно училиште, така да ако во тоа го гледаме успехот, беше успешен турнирот. Меѓутоа за едно од трите места овој пат не успеавме да се избориме. Кој беше прво место? Прво место освои англо-американското училиште од Софија, второ место беше меѓународното училиште од Белград, а трето меѓународното училиште од Хелсинки. Така беше. Недостасува ли можеби по училиштата малку повеќе женски фудбал или како да го насловиме за и за тоа што знаеме, нели, по училишта, по физичко, по час за физичка култура, обично момчиња да се тие кои им даваат топка и ја играат фудбал. Што е со женските? Може тука малку они да се мотивираат повеќе? Јас знам дека има многу колеги кои што работат во државните училишта кои што се обидуваат, нели, со сето своје знаење, можности и енергија да потикнат женските да играат фудбал. И знам дека расте бројот на девојчиња заинтересирани за фудбал. Меѓутоа недостасува, мислам, фудбалски клубови за надвор од училиштето, затоа што јас имам девојчиња кои што сакаат да тренираат, меѓутоа многу малку можности имаат да го прават надвор од училиштето. Така да мислам кога тоа би се подобрило, би имале уште подобри услови за, нели, за развој на фудбалот. Да, ги гледаме и фотографиите од натпревар што се случуваше таму. Ја покажав јас во меѓувреме и мајцата. Може режија да го стави и телефонскиот број долу, не мора да го вклучиме гледачот, оној кој што ќе се јави да си ја добие ова убава мајца за подарок. Така, нагласам дека ова беше училишен, знаете, турнир. Значи, не надпреварувањето беше на високо ниво, меѓутоа не на некој ниво како што вие би очекувале од, знаете, од професионални фудбалери. Значи, сепак е главната идеја е за девојчињата да прифатат
девојчињата ученичките всушност да прифатат тоа дека спортот е супер медиум за нели запознавање на нови луѓе и развивање на некои карактеристики кај себе си кои што не може да ги развијат во рамките на редовната училишна програма, нели? Се служувам. Добро, нова секогаш била иновативна, барем во однос на овие работи. Така да, одлична идеја, морам да признам. Дали е ова прва година што се организира нешто вакво или? Турнирот, сите турнири всушност во рамките на асоцијацијата CEESA се на ротирачка основа. Значи, секоја година ние сме домакени на различни турнири. Значи, оваа година сме на женски фудбал и на женска кошарка во март ќе бидеме. Во исто време кога ние бевме домакени на овој турнир, тимовите, машките тимови беа во Хелсинки на турнир фудбал во Хелсинки. Значи, секоја година на различно место, како што кажав, да можат ученичките покрај тоа што ќе играат фудбал, да се запознаат со нови култури, со нови другарчиња, нели со нови училишта. Каде сме ние кога станува збор за женскиот фудбал и на овие балкански рамки, па и ширум Европа? Се не знам дали сум јас компетентен соговорник за тоа, меѓутоа сепак ќе зборувам за рамките на CEESA на организацијата. Не сме меѓу првите три, би сакал да кажам, затоа што реално да гледаме така е. Меѓутоа се обидуваме да дадеме нели максимум напори и е успеавме со нашиот тим за основки да освоиме трето место во Киев пред две недели. Значи даваме, нели, труд вложуваме и се обидуваме да технички вака кои се поподготвени за фудбал. Зависи, зависи. Не знаеш како ќе те нападне. Да, зависи. Зависи, зависи, има и на часовите по физичко не играме, мешани се часовите машки и девојчиња, значи има и девојчиња кои се технички поспремни од момчињата. Нормално се момчињата. Желба, мотивација, се има што улога. Кога зборуваме за тоа, последниот ден од турнирот беше сабота, сигурно дете врнеше цел ден. Игравме на нели на отворено и за голем дел од девојчињата беше шок дека сега тие треба се испрлаат, нели да играат вокал. Меѓутоа, после првите 5 минути се навикна на тој, дури намерно, знаете, изгледа се да, да. И имаме така добри слики, са не знам дали се тука прикажеме, меѓутоа имаме слики од девојчињата со цели дресови исплени со кал, одлично беше. Супер. Одлично. Александар, ти благодариме што беше дел од утринска на Телма. Продолжете со навистина со овие иновативни работи кои што се случуваат во училиштата нова. А ние го целуваме, да, што време, па, се одјавуваме веќе. Ќе треба и да се поздравиме.